Министерката за труд и социјална работа Јагода Шахпаска на денешната пресконференција рече дека рокот за разгледување на жалбите и приговорите за државната помош од 6.000 денари од четвртиот пакет мерки насочена кон 100.000 граѓани има рок на разгледување од 10 дена. Истиот беше затворен на 21 декември. Постоеше и период за поднесување на приговори, доколку некој не влегол во системот на четвртиот пакет на финансиска помош од страна на државата и тие рокови помина, сега комисијата ги разгледува жалбите и во следниот период ќе биде донесен заклучок кој од жалбите и приговорите ќе бидат прифатени. Средствата ќе им бидат исплатени на граѓаните согласно законското решение.